Скандал во Тетовската клиника. На огласот за вработување на млади лекари и специализанти применице лица кои воопшто и не биле кандидати, а со празни раце останале дури и оние кои добиле највисоки оценки според критериумите за вработување. Асоциацијата на млади лекари и специализанти обвинува дека воопшто не се почитувани правилата на конкурсите за вработување доктори на медицина, односно дека подобната ранг листа не била одлучувачка за примање на кандидатите. Па така конечната одлука ја донела комисија за селекција во рамките на клиничкиот центар во Тетово, а некои од примените кандидати и воопшто и ги нема на ранг листата. На Facebook страната на асоциацијата осамнаа детални списоци со обвинувања дека владата знае за скандалот и молчи и бараат јавно објавување на ранг листата за да се расчисти целата ситуација. Не е ова прв, нити последен ваков конкурс. Меѓутоа, ние имавме набурна и бројна реакција од наши членови, заради тоа што со обвинувања некои сега. Тоа не е на нас да го дефинираме, наше беше да алармираме, само има надлежни што треба да проведат за протекции, некои форсирања на одредени колеги со, условно кажано, врските, ако можам така да се изразам, бидејќи не кореспондира ранг листата. Законот е таков да дозволува дискреционо право на комисија да избере во на ранг листата. И тука завршува било каква правда во било кој случај. И од тука и нашата борба веќе пета година да се смени тој член од законот, затоа што е беспредметно да има квалификациони тестови и испитувања за накрај некоја комисија по собствен избор да одлучи. Од друга страна, според бројните коментари на Facebook страната, на ваков нелегитимен начин биле примени на работа лекари и во болницата во Битола, а се предупредува и дека ова е вовет во хаос, при што цената ќе ја платат пациентите кои нема да знаат дали добиваат соодветен третман од квалификувани доктори или од неподготвени синови и ќерки на високи функционери. Во таа насока на Facebook беше објавено и дека дел од примените лекари во Тетово се во најблиска роднинска врска со високи функционери во и беса.